Состојбата со COVID-19 во Коча не е стабилна, односно нема големен број на пациенти кои што имаат потреба од болничко лекување, информираат од Обшта болница со проширена дејност Кочари. Во моментот во COVID одделението на интерно се лекуваат 12 пациенти, од кои 5 со потешка клиничка слика и непостојана кислородна подршка, а само 5 од хоспитализираните не се вакцинирани против COVID-19. Бројот на активни случаи во Кочани е 134. Во однос на вакцините, од Обшта болница Кочани информира дека продолжува слабиот интерес на граѓаните за примање вакцина против COVID-19, додека трета доза вакцина примиле само здравствените работници.